Семејство од Скопје купило гробно место да погребаат свој близок. Откако гробарите го ископале гробот на денот на погребот, следува шок. Тука морале да го погребаат нивниот татко, дедо, вујко, пријател. Оно што го видов таму беше страшно. Прво шок, тоа не беше ископан гроб, тоа беше ископана дупка на некое ѓубриште. Тако прв впечаток. И не ми се веруваше тоа што гледам. Тоа беа кеси, хартии, шишиња штрчаја од страниците на ископаното гробно место. Тоа и го прашувам што е ова. Тој ми вели еден гробарите тоа што го гледате. Гробарите, за да го маскираат ѓубрето, добиле идеја. За да колку толку го доведе гробот во некое попристоен изглед, влегол внатре и ги палел кесите и шишињата човекот. И имаше видливи траги од црвенила од изгореници на лицето. Траумата од загубата е голема, но бесот од тоа што им се случи на Бутел е уште поголем. Тоа што човекот е погребан буквално во смет, на семејството не му дава мир. Жално е, трагично е да живееме со таа, ете, мисла дека нашите најблиски ги лежат тамо негде на нешто што личи повеќе на депонија дрисла отколку на гробна парцела.